Прима инкасо ДОЕЛ, Штип и официјално стана првата лоби организација запишена во регистарот на лобисти, лоби организации и лобирање запишено во регистарот на лобисти на ДКСК, а незини собственици се Стефанија Монева и Киро Монев. Ова е првата организација која се регистрира според Законот за лобирање, кој е донесен пред две години и ги повикувам и другите заинтересирани за лобирање да се регистрираат. ДКСК и секретаријатот ќе им помогнат во процесот на регистрација. Рече Зоран Богоевски, член на ДКСК на денешната седма седница. Инаку Прима Инкасо е реномирана компанија од Штип која е дилер на Толту Моторс. Според законот, лобирањето представува активно со цел остварување влијание врз процесите на подготвување, донесување и изменување на закони, подзаконски или други општи акти, како и јавни политики, односно програми, што ги донесуваат органите кај кои се лобира, особено кога тие политики, односно програми, се однесуваат на просторно и урбанистичко планирање, развој и доделување, односно распределба на јавни средства. Лобирање може да вршат само лобисти регистрирани согласно со одредбите од законот или пак овластено лице на лоби организацијата, но тие не го смеат следното. Лоби организацијата не смее да прима, дава, ветува донации, подароци, услуги, влијание или други погодности или предности за себе или за друг, ниту да го стави лицето кај кое лобира во состојба на судар на интереси или ќе му предизвика чувство на уврска спрема лобистот, односно лоби организацијата, предвидена глоба за вакво дејство е во износ од 500 до 1000 евра. Согласно законот за лобирање.